Добар ден, почитувани, следите најновата телма Амбуланта. Кои пациенти имаат потреба од лекување на оделот за интензивна нега? Кога зборуваме за кома, дали пациентот е целосно без свест или сепак може да слуша што се случува околу него? Што е тоа индуцирана кома и зошто лекарите понекогаш намерно го ставаат пациентот во таква состојба? Што представува мозочна смрт и како се препознава? За состојбите помеѓу животот и смртта, за современата интензивна медицина, разговараме со професор доктор Маја Мојсова-Миовска, анестезиолог, реаниматолог и интензивист. Останете на телма и проследете го денешното интервју, а секако при крајот на денешната емисија ќе оставиме простор и за ваши прашања во програма. За комата, мозочната смрт и животот на апарати на оделот за интензивна нега. Денеска зборуваме со професор доктор Маја Мојсова-Миовска, анестезиолог, реаниматолог и интензивист на Карил. Професорке, добар ден, добре дојдовте во телма Амбуланта. Добар ден, Марија. Многу ми е драго што сум тука после долго време. Да, и на мене ми е навистина драго, бидејќи долго се договаравме. Долго се договаравме и поздрав до гледачите сите. Кои се најчестите причини поради кои што пациентите се задржуваат на оделите за интензивна нега? Многу причини има. Претежно она што во суштина Карил како интензивно лекување, ама хируршко, повеќе наменето за хируршката патологија, се многу причини. Сите овие сообраќајки што ги слушате, значи политраума. Што значи политраума? Политраума е кога повеќе органски системи во организмот ќе бидат повредени. Падови од висина, септични состојби, септични шокови. За жал, кај нас завршуваат и невролошки многу пациенти кои што се во некаква фаза на невролошката болест напредната. Така да многу е голем диапазонот на пациенти кои што завршуваат во интензивните лекувања. А која е улогата на реаниматологот и на интензивистот? Видите вака, кога се работи за пациент кој што е доведен во некаква состојба, дали е пак повторно ќе кажам сообраќајка, шок, травматски шок, што се случува во организмот е тоа што во суштина сите физиолошки механизми одат кон патофизиолошки. Зошто е тоа така? Затоа што повредата нели самата по себе или случувањето во организмот произведува цитокинска бура, прави, без разлика нели ова ќе го слушаме и во короната, но прави лачење на хормони кои што во суштина сакаат да го заштитат телото, но немаат капацитет бескрајно да го заштитуваат телото. Зошто овие пациенти бараат реанимација? Тоа значи дека реанимацијата им ги одржува виталните параметри. Што најчесто се случува дека перфузијата, односно крвотокот, она што ги исхранува органите, е засегната. Без разлика дали е хеморагичен шок, значи пациентот е искрварил, дали е травматски шок, значи пациентот е многу повреден, дали е повреда на мозок, генерално се трошат тие механизми и реанимацијата што значи? Значи да пациентот му ги вратиме собствените механизми, да работиме да го доведеме во некаква хомеостаза или таа би се рекла физиолошка рамнотежа. Не е таа баш физиолошка, значи затоа што е подпомогната од нас лекарите и од целиот медицински персонал, да не заборавиме, и може да трае многу долго време, затоа што и повредите или самото случување во организмот е многу покомплицирано од колку што ние би очекувале или би сакале. За ова време тоа што се случува е да ги одржиме сите витални параметри. Виталните параметри се важни. Важни се за работата на срцето, важни се за работата на бубрезите, за црниот дроб, нели кој што е лабораторијата во организмот. Важни се и за мозокот. Мозокот секако, нели крвотокот го храни мозокот, хранливи материи, кислород доведуваат. А кога веќе зборуваме за пациенти кои што се воедно и на респиратор, тогаш нели палетата се проширува, да го поддржиме нормалното дишење, да се го усогласиме со пациентот, да обезбедиме добра размена на гасови, она што ја обезбедуваме ние како вака здрави нели персони кога дишеме, и да ги одржиме нели срцето и витални крвниот притисок, на тој начин практично работиме на целото тело да работи во една хомеостаза. Сите овие витални параметри ги следите во текот на 24 часа, деноноќно? Деноноќно. 24/7 се следи пациентот со сите витални параметри и многу повеќе од тоа. Ако го гледаме нели сега компјутеров,
Тоа е можеби само единечна работа што ние гледаме во текот на лекувањето на пациентот. Тоа значи дека секојдневно лаборатории се вадат, екстра лаборатории доколку се сомневаме на нешто. Се вади хемостаза, односно коагулациони фактори, доколку има некакви изместувања да можеме да ги регулираме, нели, поготово кога се работи за крваречки шокови, нели. Следиме рентгенски снимки, компјутерски томографии, бронкоаспирации доколку има потреба. Хомеостаза покрај, како се вика, беца и покрај креветот на пациентот. Че многу параметри кои што се можда нејасни, стварно се работи за некоја малце повисока медицина која што би можеле да ја објасниме, се трудам на наједноставен начин. Тоа е 24/7 следење на пациентот со сите. Нели колку диуреза има, зошто е диурезата, односно урина колку излачува. Колку излачува. Зошто е тоа важно? Затоа што тоа ни го означува и колку се бубрезите активни, дали работат. Крвотокот низ нив колку е добар, значи колку е притисокот добар. Така да има многу параметри. Инвазивно следиме артериски притисок, тоа што ние го знаеме манжетна, ние го следиме инвазивно. Гасни анализи кои што ни укажуваат на електролитниот, на гасните промени, на пеха на средината. Сакам да кажам тоа дека толку е комплексно, многу е комплексно, за да може реално и кога доаѓаат семејствата, многу им е нејасно што се во суштина правиме. Најчесто е најважната работа дали е на респиратор или не, но сепак тоа... Што би рекле, дали на апарати? На апарати или не. Но во суштина тоа и некогаш и помалце важно, без разлика меѓу пациенти кои што не се на апарати, но ние работиме на другите системи кои што се во моментот загрозени. Значи не е тој клучен критериум во однос на дали пациентот ќе се опорави или не? Да. Колку е опасно губењето на свест? Опасно е губењето на свест, не са само тоа како губење на свест, опасно е колку време трае губењето на свест. Зошто е таа така? Зашто секое губење на свест не се случува на сите, нели? Може, не знам, некој да колабира. Некој да колабира. Она што е најважно, и апелирам до граѓаните, кога некој ќе апелира, најважно е да се легне, да се подигнат нозете на пациентот, за да може да се врати крвотокот кон срцето и кон мозокот. Зашто губитокот на свест во суштина е недостаток на крвоток, односно на кислород. Кога ќе падне притисокот, многу е тешко да стаса доволен притисок за мозокот да го перфундира. Тоа значи дека во тој момент мозокот останува без кислород и без исхрана. И тие моменти, ако траат подолго време, ако пациентот се наоѓа некаде недостапно место, ако се наоѓа околу кај што нема никој кој да му помогне, ако трае таа хипоксија, односно недостаток на кислород, може да остави трајни последици, па дури и мозочна смрт. Така, значи многу е важно ако некој падне во безсознание, ако изгуби свест, да се му се подигнат нозете. Да го легнат и да му се подигнат. Бидејќи обично истураат вода на лицето. И тоа е во ред, тоа е некаков, знаете како атак на сетилата на болка или на ладно, кој што во суштина прават освестување. Но тоа што е важно само, некои сите случаи, некои имаат епинапат, можеби некои имаат некои случување во мозокот, ме разбирате. Не е, али воглавном ако здрав прав човек, секако нема ништо да сгреши ако ги подигнете нозете. А што е тоа кома? Како од медицински аспект се објаснува оваа состојба? Медицински многу лесно да се објасни, многу е тешко народски да се објасни. Кома е состојба на мозокот кога практично не ги извршува сите функции кои што треба. Постојат неколку видови на стадиуми, знаете, сомноленција, сопор, кома, кои што ни кажуваат кој градус е комата. Постои многу едно лесно помагало, кој што ние го викаме Глазгов кома скала, преку која за пациент кој што е примен, веднаш ќе се разбереме за каква состојба се работи. Што значи тоа? Таа е 15 бода е максимално, значи пациент кој што е свесен, ориентиран, кој што одговара на сензорна дразба и на моторна дразба, има 15 според Глазгов кома скала. Се што е под 8 на Глазгов кома скалата, веројатно ќе треба да се постави на респиратор и да се подпомогне во дишењето, затоа што во комата практично, во оваа кома која што е некаде под 8 нели по Глазгов кома скалата, во суштина тоа значи дека мозокот не се исхранува доволно со кислород или дека има случување во мозокот како крварење или едем на мозокот кој што во суштина прави да целиот организам се афектира.
зошто се афектира целиот организам, затоа што да не заборавиме, мозокот е пилотот во авионот. Сите функционални центри кои што во суштина даваат податок или импулси на целото тело и одењето, зборувањето сега е координирано од мојот мозок, така. Значи, центрите на зборување, брока центрите, центрите за дишење, центрите за стимулација на срце, центрите за контрола на крвниот притисок. Така да, тие се многу важни центри, тоа што го работи мозокот, нас ни изгледа многу неважно, не во споредба со едно срце, во споредба со еден бубрек, но во суштина знаете дека мозокот е пилотот во авион. Да. Дали пациент може да падне во кома и поради некои други состојби? Или главно се повреди некакви на мозокот? Не, може да падне во кома, многу состојби може да го доведат пациентот во кома, може да се метаболни, како што кажав, може би да се крваречки шокови, може би да се травматски шокови, затоа што во сите тие шокови, поради самата повреда, губиток на крв, ќе падне притисокот, штом ќе падне притисокот, ќе падне притисокот нели на перфузија, на исхранување на мозокот, и тие состојби во суштина, овие пациенти мораме на некој начин, во септичен шок исто така. Дали ме разбирате, во една кетоацидоза диабетични, покутово тинејџери кои што имаат диабет, например, или од мала возраст. За жал, во некои си тие тинејџерски години знаат да имаат негирање на самата болест, не сакајки да примаат инсулин. И тие така се доведуваат во диабетична кетоацидоза, која што во суштина на крај ќе доведе во кома, бас поради таа метаболна и електролитен дисбаланс во организмот. Значи, мозокот работи на многу е совршено човековото тело. Совршена машина е сама по себе и е поврзана, сите работи се поврзани едни со други за да ние нели обстојуваме вака како што обстојуваме. И кога еден од тие карики на животот практично е прекинат или е моментално прекинат, тогаш и наредните карики се отплетлуваат и во суштина тогаш настануваат вакви состојби. Така да комата сама по себе, како кома, како собор, како сомноленција, не е само ентитет кој што се користи во некакви неурои, односно мозочни трауми или крварење или инсулти. А како ја проценувате длабочината на комата? Како се следи пациент кој што е во една ваква состојба? Еве повторно ќе кажам, тоа е на прием обавезно одредуваме која е таа Глазгов кома скала. Значи се поаѓа од тука, од таа скала? Се поаѓа од тука, затоа што тоа е примерната обсервација која што трае 2 минути, зашто пациентот нема многу минути, ме разбирате. Тие пациенти се ургентни пациенти, тие бараат брза, професионална и колку е побрза и колку побрзо се стабилизира, толку се поголеми шансите за преживување. Значи, според Глазгов кома скалата реков ако е под 8, што значи најдобар вербален одговор. Тоа значи да како се викате, како сте, дали знаете каде се наоѓате. Доколку мумлja дезориентиран, не знае, точно ги намалуваме бодовите на сето тоа. Најдобар сензитивен одговор. Значи, ако реакцијата на болка не реагира соодветно на болка. Значи, ние на болка се браниме. Нели така? Тоа е механизмот пак од мозокот. Значи, доживуваме болка, ние се браниме. Дали ќе се поттргнеме, дали ќе скокнеме, ме разбирате. И најдобар моторен одговор да моторно одговара на соодветната дразба. Ако, што би значило тоа? Доколку или го штипнеме пациентот, не е тоа силно штипење, на пациентот треба со бранење, со виткање на раката. Доколку не ја витка раката или рацете, тоа значи дека не одговара соодветно моторно. Таа примерна проценка е многу важна. Се извинувам што ќе ве прекинам. Да. Дали тоа значи дека не чувствува болка или не може да одговори на болка? Не одговара соодветно на болка. А не одговара? Да. Заради тие патичта кои што се поврзани со мозокот, ме разбирате? Так. Болката ја чувствуваме, тие патишта ја носат по патот, нема да ви објаснувам, многу е пресложено е. Доаѓа до мозокот. Мозокот дава реакција, дава команда дека ние треба да се одбраниме. Тоа се брзи команди. Гледате по вас, нели, еве денес на пример, одејќи дома си го удрив палецот. Тоа е брза реакција. Вие веднаш ја повлекувате ногата, немате да одите кон болката така, тоа што ви предизвикува болка. Така да таа проценка е многу важна во однос
не е само таа проценка важна, туку е во однос важна и примерната проценка на овој монитор, позади вас, кој што ни ги кажува виталните параметри. Значи, колку е пулсот, какво е ЕКГ, тоа е триканално ЕКГ, нели? Каков е притисокот и каква е значи, сатурацијата со кислород на периферијата, она што го викаме пулсоксиметар, кој што и тој пулсоксиметар, освен што ни кажува и каков е притисокот и каква е кривата на притисокот, ни кажува и колку е заситеноста на кислородот во крвта. Дали пациентите кои што се во кома може да слушаат што се случува околу нив? Видете, прво имам едно лично искуство на мој пријател кој што лежеше долго време во интензивно лекување. Тој не беше вистинска кома кој што беше од мозочно потекло, но беше кома поради вдишан оган во белите дробови, значи тоа лекување траеше долго, во странска земја беше, многу одамна. Тој имаше напишано книги се што слушал и се што се му се случувало во главата, додека бил меѓу, нели, подседативи, но на респиратор. Дали е тоа вистина или халуцинација, јас не можам да кажам, но она што можам да го кажам, пред некое време имавме пациентче мало, кој што беше настрадано во сообраќајна несреќа, кој што имаше сериозна повреда на мозок и неговото лекување траеше околу месец дена, значи на респиратор, кој што во суштина кога се разбуди, нормално разбудење, кога ќе речеме, се разбуди, не е тоа будење како од сон вистински, па нели стануваме да миеме заби, не. Станувањето значи дека практично ги исполнува условите да самостојно дише, да одговара на наредби, да во прво време може да не се ориентира во време, простор и личности, затоа што, верувајте сега, нели, тие седативи и тоа мирување на мозокот си направиле некаква секвела моментална, не е таа вечна. За да кога ја сретнав мајката веќе кога отиде детето на одел, ја сретнав мајката и ми рече, ма чудно е, вика, тој зборува сега македонски течно. Детето беше албанче. Сакам да кажам дека тоа што се случува стварно е многу тешко да знаеме, бидејќи многу малци од пациентите се враќаат кај нас да ни ги раскажат тие работи. Детето пасивно, слушајќи го говорот, нели, во интензивното лекување, веројатно пасивно, не дека не знал и претходно, веројатно знаел македонски, но вака убаво да разбира и да комуницира. Нормално се зборуваше детето и албански, не дека тоа е мајчин јазик, но сакам да кажам дека веројатно има многу неразјаснети работи, може би во светот многу повеќе се занимават, ние за жал немаме време да ги, што би се рекло на пациентите, follow-up во однос на тоа што доживувале, како не доживуваат. Знам дека во прво време кога ќе ги ослободиме од респиратор, веднаш не се праќаат на одел, затоа што тие се ранливи моменти кога можеби повторно ќе треба да ги вратиме. Знаете, сепак медицината не е математика. Мораме да ги следиме сите параметри. Во почетокот имате една негативна енергија, како ние да сме криви за тоа што им се случува, и тоа е нормално. Ние сме навикнати на сето тоа. Но сега во последно време, поготово многу пациенти кои што лежале во интензивното лекување се враќаат да не поздрават после тоа. И нас тоа многу ни значи, затоа што тие борби се тешки. Не се борби од еден ден. Некогаш се борбите до 3 месеци. Ме разбирате? Борбите се тешки за нас, за нив, за семејствата посебно. Секогаш сакаат брзи резултати. Никогаш не можеме да ја спорачаме брзи резултати. Не затоа што ние не сакаме, туку затоа што едноставно не функционира така човековото тело. Има ли некои знаци кои што укажуваат дека пациентот ќе се разбуди од кома? Да. И од што зависи дали ќе се разбуди или нема да се разбуди? Прво значи од примерната, ако зборуваме за примерни случувања во мозокот, тоа значи дека мозокот се опоравил, преземал некакви функции, ако имал изгубени функции, знаете дека мозокот, поготово кај младите луѓе, има шанса да преземе другиот дел од мозокот такви функции. Што значи тоа? Дека моторно одговара добро, дека практично си го разбира името и може да одговори, дека дишењето соодветствува. Видите, ни еден респиратор не е дизајниран само да контролирано вентилира. Во смисла контролирано, ние задаваме параметри и тоа го задаваме на пациентот. Не. Секој респиратор има повеќе модуси на вентилација во соодветно од состојбата на пациентот. Дали сакаме само малце да помогнеме, да тој собствено дише, а да ние подпомогнеме во тие, нели, тешки опоравувања,
или сакаме стварно да спие и да биде вентилацијата контролирана од нас, за да можеме да ги изрегулираме сите гасни анализи, односно промената, односно гасните анализи во смисла на кислород и јаглероден диоксид, нели? Тоа што ни е најважната функција, нели, на белиот дроб, дали е добра размената на гасовите. Значи, ние, кога почнуваме да ги будиме пациентите, не ги будиме веднаш со исклучување на сите седаци и на сите мерки, туку ги намалуваме. Во тоа намалување постепено, да, ги гледаме реакциите. Гледаме како реагира, гледаме какво е дишењето, дали ќе биде соодветно или не. Доколку сите тие параметри се изместуваат во такво будење, ние го враќаме назад. И ќе чекаме време кога повторно ќе пробаме. Затоа семејствата мора да се, јас секогаш им го говорам, тоа ќе мора да се наоружете со трпение. Знам дека не е лесно од другата страна на вратата, не е лесно. Не е лесно ни од оваа страна на вратата, да знаете. Но ние си даваме време, знаете, ништо забрзано нема да доведе до добро. Колку и да сакаме некогаш, колку и да сакаме некогаш, да, добар, да изфорсираме, никогаш не било добро. Така да ние си ги следиме параметрите кои што сме, нели, професионално научени да ги следиме, и тие параметри многу ни укажуваат дали тој пациент во ова разбудување ќе биде соодветно и ќе оди кроз ослободување од респиратор и ќе, нели, нормално ќе почне да функционира. Советувате роднините, блиските да седат покрај пациентот и да му зборуваат? Да. Видете, во одредена фаза не, кога пациентот е длабоко седиран, во таа фаза не. Но кога во акутната фаза зборувам, кога стварно имаме многу ангажман околу пациентите, тогаш многу е гужва во интензивното, не знаете како е, да имаме некои други услови, веројатно би било убаво да седат покрај ни. Ги пуштаме пациент, односно фамилијата ја пуштаме, кога гледаме дека е во фаза на заздравување, и кога знаеме дека таа љубов, таа емоција, тој глас ќе му даде волја за да се бори сам, нели, да се избори со нели, тешкотиите или предизвиците пред кои што е најден. Така да во тој период да ги пуштаме кај свесните пациенти, обавезно пуштаме семејство, поготово кај помладите пациенти кои што стварно им е потребна родителска љубов, и кај постарите пациенти кои што се чувствуваат незаборавени од своите најблиски, значи убаво е да се видат со своите најблиски. Тие моменти траат кратко, не може да траат бескрајно, затоа што се многу кревети, немаме сега инфраструктурни можности, бидејќи Карел е се уште во реновација, немаме структурни можности да поседат малце повеќе. Може ли комата да трае со години? Да, може, за жал. Колку често тоа се случува? Сме прочитали имало примери. Да. Со децении некој да биде во кома. Тие се коми се викаат вегетативна кома. Самата кома како кома која што нема да даде некакво будење, на долги стази, ако е на респиратор, верувајте дека сите компликации ќе се накалемат и секако ќе заврши летално. За жал. Но ако се работи за некој пациент кој што добива некаков вид на, не е тоа свест, на некаква функционалност, свест нема во вегетативната кома. Нема интеракција. Нимава? Ништо нема? Некаква. Некаква може да име да се одазива, но да нема когнитивни спознавања, ниту пак фидбек, односно враќање на разговорот, значи да има вака течен разговор. Тие најчесто лежат во кревет и не можат да се движат сами. Не може таа, нели, мозокот, реков, одговорен за цело движење. Хранењето, доколку се воспостави да се јаде на уста, обично се секогаш трахеотомирани, значи не можат ни да го исфрлат секретот, кашлењето. Ако не успеват, нели, да се хранат со, нели, со би се рекло во орален пат, тогаш ќе мора сонда да се постави па да се хранат на друг начин. Тие состојби се тешки и за семејството, па и за пациентот, затоа што реално пациентот не е ни свесен колку е тешка состојбата, но семејството е соочено со многу тешка ситуација во кој што, бидејќи кај нас и немаме такви установи каде што може да се центри за згрижување на такви пациенти, семејствата дури ги претвараат своите домови во болнички соби и цели болници. За жал тоа е многу тешко за обстојување како нормална особа, затоа што сите од нас имаме работа, или треба да оствариме работа, треба некој да се грижи за него. И тие се состојби кои што секогаш тежат на
на семејствата, на крајот на крештата. Тежат и на институциите, но најмногу тежат на семејствата. Така, најголемиот товар е таму. Да. Професорке, кога станува збор за индуцирана, односно вештачка кома, понекогаш пациентите, докторите ги внесуваат во кома. Дали се користат лекови како што е анестезијата? Дали тоа состојба која што е слична на пациент кој што е под анестезија или не? Слична, но не е иста. Се користат дел од лековите кои што се користат во анестезијата. Видите, анестезијата опфаќа лекови кои што даваат сон, длабок сон, лекови кои што обезбедуваат, тоа се опоиди кои што се нели као деривати на морфиумот или нови хемиски соединенија кои што се попријатни од морфиумот, мускулни релаксанти кои што ја лабавуваат целата мускулна сите мускули напречно пругасти на телото, зашто е тоа така за да може хирургијата да се изведе, нели? И лекови кои што се ја одржуваат анестезијата или хипнотици, така наречени, кои што може да бидат инхалациони или интравенски. Тоа е целокупната анестезија, за да после анестезијата ние тие пациенти ги будиме, повеќето тие лекови се кратки, ултракратки, така натаму. И нели остваруваме најнормален контакт после анестезијата, нели сите ако сте примиле анестезија знаете, тоа е малце така сте првично малце конфузни, дезориентирани, но по сат-два вие сосема сте ориентирани во време простор. Што се однесува до индуцираната кома, таа се состои најчесто од лекови кои што предизвикуваат сон и обезболување. Зашто е потребна некогаш индуцираната кома? Еве да почнеме со повредите на мозок или случувањата во мозокот како што се повреда на мозок или крварење или така натаму. Индуцираната кома значи дека ние пациентот ќе го интубираме, ќе го поставиме на респиратор, ќе ги постигнеме или ќе го сетираме респираторот во идеалната негова тежина и форма на неговото дишење и на тој начин ќе обезбедиме да мозокот добива соодветно кислород и да CO2 се елиминира организмот. При тоа, не е само тоа, туку при тоа ние работиме на стабилизирање на хемодинамските, на целите витални параметри, стабилизација, за да добиеме да дојдеме до некоја состојба која што во суштина е задоволителна за тој организам да ги добие нели сите продукти до клетките, до самата клетка, која што знаеме дека треба да биде на аеробен метаболизам, нели? На кислород, не на анаеробен. Зашто ако е на анаеробен ќе се лачат кетони, односно негативни последици од сето тоа. И ќе оди кон ацидоза пациентот. За да пак употребам многу можда медицински изрази, но за да објаснам таа рамнотежа, таа хомеостаза која што имаме како здрави луѓе, е тешко да се одржи кога пациентот вакви работи му се случуваат. Тоа е, значи, ние го правиме тоа за нив, за да ги доведеме во некаква мирна, стабилна вода, односно стабилна состојба, која што ќе ги зарасне работите, ќе ги може пак е, знаете како, од тие моменти, еве, например, кај политравматизирани малце скокам од темата, кои пациенти имат многу повреди. Не знам, слезенка, долги коски, колк, ребра, велдроп, скршеници, мозок. Тоа се многу повреди на различни системи. Ние тие повреди мораме, нели, некои се санираат во прво време, некои во второ време. Тој пациент мораме да го одржуваме, односно да направиме се да добиеме оптимални, не секогаш се тие, нели, максимални како на здрав човек, но оптимални резултати во многу параметри кои што ги следиме. Колку време може да трае таа индуцирана кома? Вештачка може да трае. Долго може да трае? Тоа зависи од нас, зависи од пациентот, зависи од состојбата на пациентот. Еве, например, ќе кажам за некои невролошки болести, кои што примерно биле на седација, после тоа продишуваат, но остануваат долготрајно на респиратор, затоа што не можат сами да дишат. Има многу приказни, тешко е да ги опфатиме во една емисија што се болести може да завршат, но индуцираната кома сепак е нешто што ние го правиме да го заштитиме мозокот прво. Значи, мозокот кога е седиран, кога е мирен, кога нема напори, кога нема некакви нови случувања, тој има доволно кислород, нема поголема кислородна потрошувачка, ме сваќате. Го држиме доколку имало едема и едемот да се намали, ме разбирате, и да добро се исхранува. На тој начин ние го презервираме тоа што не е оштетено во мозокот, го презервираме да дојде
да се ресорбира тоа што треба, да заздрави и да дојдат времиња кога повторно ќе видиме во каква состојба и ќе го разбудиме. Како реагира семејството кога ќе соопштите дека пациентот треба да се внесе во индуциран, односно вештачка кома? Видете, бидејќи терминот кома звучи страшно. Да, различни семејства различно реагираат, но кога убаво ќе им објасниме, а се трудиме стварно да им објасниме, затоа што е многу тешко, не е, па ќе кажам, има професии кои што можеби полесно се разбираат. Ова е малце потешка професија за да се разбере. Убаво им објаснуваме, зашто како ја што вас сега денес објаснувам и на гледачите, така им објаснуваме на нив. Тоа е потребно. Потребно е телото да заздрави, потребно е мозокот да одмори. Потребно е да ги изведеме сите инвестигации од компјутери, да видиме каква е состојбата понатаму, што имаме ново случување. Потребно е да пациентот исто не трпи болка во континуитет, затоа што тоа се страшни болки. Ако имате вие така една повреда кој што е на повеќе органски системи, тоа се страшни болки. Така да го надминеме тој период, да дојдеме во некоја рамнотежа на сите параметри и тогаш можеме да кажеме и не секогаш им викаме на семејствата. Сега ќе почнеме со будење, може да трае и 24-48 сата, не брзаме. За нас знаете што е најважно? Да пациентот не го загрозиме и да тоа будење доведе до добар исход на крајот. Рамнотежата да се задржи. А не да брзаме, зашто брзањето не секогаш водило со плод. Така, но знаете како на филмовите гледаме луѓе по повеќе месечна кома, како ги отворат очите, веднаш почнуваат да зборуваат, значи тоа не е реално. Знаете, јас тие филмови што сум ги гледала, многу било интересно што тие пациенти не се ни на респиратор во кома, ама не се на респиратор. Не знам, еве сум гледала некои филмови. Дури и на Грейс Анатоми имаше многу медицински нејасноти, баш неточности, па можат луѓето да имаат доста е, еве например Грейс Анатоми доста е автентична, но имаат некои пропусти кои што јас вака им ги најдов нели како професионалец во тоа поле. Семејствата доколку она што научивме со години, со семејствата се однесуваме многу транспарентно што од првиот момент. Уште на приемот на вратата на пациентот им ги кажуваме сите можни опции. Им кажуваме дека нели нормално ќе се следи состојбата во 24-48 сата, дека тие се примерни кои што се исто така доста критични, дека пациентот ќе е во индуцирана кома, дека пациентот му е обезбедно се за да може да нормално тука исхраната на пациентите да не ја заборавиме, значи континуирано преку сон да се исхрануваат пациентите, зашто калориската влест е многу важна и второ е многу важно за организмот да заздрави. Така да има многу опции и ние со семејствата секогаш сме отворени. Ви кажам, дури на прием, мене, например, никогаш не ми е тешко да поменам и половина час со семејствата, за да може, затоа што видите, сите вие се работи акутни. Акутни кои што и неочекувани никогаш. И тоа е тешко да се свати. Кога пациент некако има некаква хронична болест и нели постепено се припремаме, чекаме, читаме, учиме. Ова е наједнаш ситуација во која што никој не очекува и најчесто од еден здрав, прав човек, нели, се наоѓа семејството пред пациент кој што е на апарати, избоцкан со нели различни цревца кои што му носат што храна, што крв, што нели воздух и така натаму. Така да тоа е тешко да се прифати. Дали комата може да остави трајни последици на мозокот во однос на меморија, сеќавања, когнитивни вештини? Дефинитивно да. Тоа се викат невролошки секвели после некакво случување во мозокот. Од каква димензија ќе бидат, зависи од повредата на мозокот, зависи за што се работи. Ако има крварења, ако има некакви хематоми, тие се евакуираат, колку брзо се евакуира, колку пациентот е брзо стасан до болница. Има многу фактори, ме разбирате. Зошто е тоа така? Затоа што мозокот во суштина е затворен во една кутија, череп, каде што нема каде да се движи. И кога ќе се случи некакво нешто, дали е крварење, дали е повреда, тогаш мозокот покрај тие нагмечувања и крварења и отекува нормално. А нема каде да се шири. Во тоа отекување, тој мозок ги губи и сопствените клетки. Значи, едно е тоа што е промената која што е настаната ради
крварењето или повредата, а друго е ова секундарното повредување на мозокот кој што настанува од тој едем. Затоа тие пациенти се повторно ќе кажам на респиратор, седирани со антиедематозна, значи за се намали отокот, така. За го наоѓа антиоточна терапија, за да се намали тој оток и да немаме секундарни оштетувања на мозокот. Она што ќе остави секвела, различни се. Нели тоа невролошките дефицити кои што ќе настанат после тоа различни се во разлика во сооднос со тоа каква била повредата и на кое место е повредата. Значи кои центри, кои когнитивни моменти се врзани со таа повреда, така да не е за сите исто. Но исто можат и да се надминат, нели поготово ке помлади луѓе може да се надминат со добра физикална, со логопеди, со нели малце плејада на по-широк мултидисциплинарен пристап на тие повреди за да имаат сосема нели нормален и квалитетен живот понатаму. Ајде да разјасниме што е тоа мозочна смрт, бидејќи овој термин создава бројни забуди. Како може срцето да работи, да чука, а да постои мозочна смрт кај пациентот? Срцето си има свој автоматизам, струја во срцето, кој што си работи. Не дека тоа не е контролирано од мозокот, но во одреден дел од може и подолго да работи по автоматизам, зашто тоа се импулси. Кардиолог може би подобро ќе го објасни од мене, но во суштина и ние како анестезиолози работиме со сите витални органи работата. Значи срцето по автоматизам може да си работи, но да не е диригирано од мозокот. Сега, мозочна смрт и кома е различна состојба. Пациент што ќе заврши со мозочна смрт секако бил примен во кома. Или бил во кома кој што, например, по таа Глазгов кома скала многу ниско, 4 или 5, кој што знаеме дека може да оди во правец или на мозочна смрт, или на долготрајно, или вегетативно обстојување. Од многу работи зависи. Значи, не, пак ќе кажам, не ова да не ме сваќаат гледачите дека да, ако е вака, нема математика кај нас. Сега, кога се работи тој пациент кој што е во кома, нели ние нормално дека пристапуваме да се обезбеди дишен пат, нели да мирува мозокот, да прима терапија за против оток на мозокот и така натаму, да добива добра исхрана, кислород, гликоза во мозокот, за да ние го сочуваме и да нели ја одржиме функцијата на тој дел од мозокот што не е оштетен. Но многу случаеви има што во суштина поради застој на срцето, или од некаква причина да е кардиолошки застој на срцето, па се враќани во живот. Со срцево реанимирани, со срцево белодробно и мозочно оживување. И доколку при таа реанимација не зборам во болнички услови, во болнички услови се изведува обично по протокол и по прописи. Во болнички услови, доколку не се обезбеди покрај масажата на срце и вентилација на пациентот, значи не му се доставува кислород. Така. Тогаш мозочните клетки ќе изумрат. Безповратно, за жал. Тие немаат моќ за регенерација. Значи, колку подолго трае моментот на недостаток на циркулација во мозокот, толку е поголемата шанса да пациентот заврши со мозочна смрт. Мозочна смрт значи дека пациентот нема никаква, односно мозокот не е активен, е мртов во однос на сите активности во одржување на виталните параметри. Да, знам дека е тешко да се свати. Значи, мозокот има стебло на мозокот кој што е одговорно за сите витални функции и кортексот, нели, она што ние го знаеме како мозок, кој што е одговорен за ова што ние го правиме сега, нели, зборуваме, учиме, разговараме, имаме морал, имаме етика, имаме срам, имаме одговорност. Кога кортексот е толку оштетен или кога стеблото примерно е оштетено и двете кога се оштетени, тогаш настанува мозочна смрт. Враќање од мозочна смрт нема. Тоа секој прашам, постои ли нека минимална шанса не да закрепне пациентот после мозочната смрт за да се детектира и докаже, има плејада на тестови. Тие тестови се доста сериозни тестови. Едните се покрај кревет, а другите се во на некој начин визуелни, сакам да кажам, зашто се визуелни, дали се прави ангиографија, дали се прави ЕЕГ, се тоа визуелно, нели, што можеме да го видиме на снимките или на хартијата.
Што се тие сериозни тестови? Значи, практично сите рефлекси ги испитуваме покрај креветот на ние така испитуваме и во однос на длабочината на комата, ме разбирате. Тие рефлекси многу ни кажуваат. Значи, кога тие рефлекси ги нема, тоа се два последователни теста. Значи, не е да не се задржуваме на еден, добро се прогласивме мозочна смрт. Не, многу е сериозна работата, тешка е. Треба сите да сме сигурни и мора да сме сигурни. Тие тестови мора да кореспондираат точно како што се нагласани дека така е реакцијата, односно немањето на реакција е точно тоа што се случува. Во вториот тест покрај овие сите рефлекси се испитува и апнеа тестот. Што значи апнеа? Кога пациентот не успева во одреден период, значи нема да не го загрозуваме ние воопшто пациентот, току да видиме дали центарот за респирација, за дишење е активен во мозокот. Зашто ние имаме центар за дишење, знаете, кој што реагира на овие промени на јаглероден диоксид, што ќе го исфрлиме, па на тие промени и дава импулс дека да, треба да дишеме. Кога и тој центар е во суштина и е доказ за мозочна смрт покрај креветот. И накнадно се прават тестови кои што ги кажав како ангиографија или ЦТ ангиографија или ЕЕГ кои што ни ја укажуваат за жал апсолутната неактивност на мозокот. Така да е многу сериозен процес и не е воопшто оставено тоа на некакви индивидуални проценки, затоа што практично се изведува во интензивното лекување пред голем број на персонал. Така да реално она што го гледаат и сите. Така да е јавен испитување, а другото подложи на визуелни методи, односно се викаат параклинички, значи овие се клинички покрај креветот, а овие се параклинички кои што докажуваат немање циркулација на мозокот. Ако мозокот нема циркулација, мозокот е мртов. Како разговарате за семејството? Со семејството, бидејќи тие сепак гледаат активност на срцето на апаратите, апаратите покажуваат некаква активност. Тука сепак постои нели надеж? Покажува активност на срцето и на видете и тоа се поддржува во нас, затоа што ние кога примаме пациент кој што има сериозно оштетување на мозокот, не можеме да го процениме од старт какво е оштетувањето. Ние прво што правиме е да го спасиме, не само мозокот, туку и другите органи. Така да ние настапуваме со обезбедување дишен пак повторно, да не се повторувам, со одржување на крвниот притисок, затоа што крвниот притисок е многу важен за исхранувањето на сите органи, нели? Ако не низок притисокот, нормално дека ни се врти лошо ние. Тоа се тие знаци на недостаток на перфузија. Ние со семејствата разговараме од старт колку сметаме дека е тешка состојба. Не викаме дека е мозочна смрт, што не ни знаеме, не ни е докажана, но дека се сомневаме на тешко оштетување на мозокот. Дека тоа што ни укажува целокупната клиничка слика, не секогаш компјутерот, затоа што ако мозокот остане без кислород, компјутерот нема да покаже нешто драматично. Зашто на клеточно е ниво изумирањата. Не се на видливо ниво. А кога имаме крварење, контузија, тогаш се видливи на компјутерска томографија и тогаш можеме со сигурност да кажеме. Но, пак сметам дека секаде е многу важно во медицината. Не знам зашто кај нас некако ние не ги практикуваме тие работи, да сме многу отворени со семејствата. Семејствата сакаат искрен однос и сакаат вистината. Некогаш е болна, некогаш се гневни на нас затоа што е таква вистината, но во суштина, доколку ги водите низ целиот процес и доколку се сомневате цело време дека не е мозокот добар, дека ние пак ќе процениме, знаете, не е на прием дека одлучуваме дека е мозочна смрт. Туку едноставно даваме време да видиме што може да се спаси, дали има некаква реакција, дали нешто во мозокот се проактивирало. Но доколку не и доколку овие сите постапки означаат дека е мозочна смрт, тогаш е мозочна смрт за жал. И тогаш се пристапува на семејството во однос на дарувањето. Секакви одговори може да има, зависност од свесноста на семејството, зависност од моменталната ситуација, зависност од бројката на семејството, колку тука некоја се деца, сопруг или сопруга, кои што треба да одлучат, па не секогаш можат да најдат заеднички јазик. И тоа е наука. Морам да кажам, и тоа е наука, тоа се учи, постојат школи, центри кои што сум ги завршила, каде што во суштина треба да се обучи доктор
како ни сите овие фази на на крајот на краиштата и на вакви трагедии, нели имаме многу, може би за тоа сме и обучени, но како да се приде на семејството и како да се пристапи, како да им се објасни. Пак ќе кажам, семејствата доколку се информирани, доколку секој чекор им го кажувате, им речете сега правам тестови за ова, сега ќе правиме, семејствата некако не полесно, нема лесно прифаќање, ме разбирате, ама некако учествуваат заедно со нас и се надеваат, ме разбирате, и ете така остваруваме некоја комуникација која што е многу важна. Не само за овие семејства. Во принцип е важна комуникацијата со семејствата и со болните во однос на искреноста и на транспарентноста на лекувањето. Значи и психологијата е тука многу важна. Видите, ние станавме психолози затоа што долги години, барем јас долги години работам во интензивното лекување. Верувајте, неминовно ја развивате таа. Жалам што не завршив никогаш за нели да се применува, но неминовно ја развивате таа психологија. Ако морате да имате таа емоционална интелигенција, нели да као и сите ние, некој повеќе, некој помалку, нели? Па така и ние докторите, таа емоционална интелигенција за да можете точно да ги почувствувате семејствата како стојат, како се со разбирањето, дали треба да им дообјаснувате, дали ми е јасно и така натаму, така да и тие се стварно тешки моменти за нив. Јас стварно сметам дека се ставени на многу тешки одлуки, но сепак благородни. И вие како професионалец исто така се соочувате со големи предизвици во оваа работа? Видете, да, предизвиците од повеќе аспекти. Од повеќе аспекти се предизвиците. Прво предизвиците се самите пациенти, па ќе кажам, нели, со сите своји тешкоти и потреби и се она што во текот на лекувањето ќе побара од нас да го направиме за да пациентот биде добар. Вториот предизвик се семејствата, нели? Сега не зборам само за мозочната смрт, зборам за сите пациенти, да. Тога се семејствата како го прифаќаат, како па знаете, секогаш сака да го видат, дека ако го видат, мислат дека пациентот, да, пак кажам, убаво е да го видат, чисто да ја видат ситуацијата и да им биде јасна колку е сериозна ситуацијата и колку се вложува во суштина за да дели одржиме тој пациент во живот, затоа што се тие интензивни пациентите во интензивност се генерално ургентни и критично болни пациенти. Кога зборувам за критично болни, тоа значи дека се стварно некаде помеѓу животот и смртта. Да не заборавиме, сакав ова да го назначам, дека нормално и сите овие методи, значи респиратори, сите тие инвазивни боцкања, мерења носат и своји компликации, да не разбереме. Нели, респираторот е добра алатка во одредено време, но како алатка, таа алатка секако ќе доведе до други промени на белиот дроб. Па тука се можни пнеумонии, па тука се можни изливи, па тука се можни оштетувања на белиот дроб, кои што нормално колку повеќе трае, толку се поголеми тие компликации. Така да на респиратор се ставаат пациенти кај кои што знаеме и кои што сме убедени дека таа е надминлива состојба. Ова сакам да го кажам, затоа што кај пациент кој што има хронична болест, не е важно од какво потекло, може да е и малигна, може да е и нели некаква друга болест, не малигна болест, хронична, кој што го истрошила биолошкиот капацитет на пациентот, кој што ги истрошила механизмите на компензација. Тука интензивното многу малце може да помогне, за жал. Така да треба да сме свесни и за тоа, затоа што ние сите имаме век некаков си. Ние сите имаме некакви со текот на годините нормално болести кои што ќе не навјасаат, така не можеме, никој не побегнал од тоа, за жал. Така да мора да сме свесни во однос на тоа што можеме да добиеме со лекувањето или што можеме, како ја продолжуваме агонијата на пациентите кои што секако може ќе завршат со исход летален. Тие се тешки предизвици, да за нас поготово и стварно за колегите кои што се помлади може би уште потешко. Кај е таа линија кога така можеме стварно да помогнеме, а кога не. Да. Јас ви благодарам многу за вашето денешно гостување во Телма амбуланта и што ја отворивме оваа тема. Благодарам и на вас, мислам дека беше тешка тема нели за гледачите можеби, но убаво е да се разјаснат некои работи. Убаво е да се разјаснат и да се има повеќе податоци. Ви благодарам уште еднаш, ким се заблагодарам и на гледачите што и денеска беа заедно со нас. Ви посакувам пријатен ден.
you.